Кочани денес беше домаќин на 16-тиот државен натпревар Млади библиотекари, кој го организира Библиотекарското здружение на Македонија. Целта е да ги заинтересираме младите, односно основношколците, да развијат поголема љубов кон книгата и кон библиотеката. Со полагањето на ова тестови, прашања и така натаму натпреварот, тие всушност навлегуваат во самото работење на библиотеките. Така да што се јавува некоја желба понатаму да продолжат да студираат на библиотекарство. Најдобрите средношколци денес за покажаното знаење добија и награди. Прво место наградата е таблет, три енциклопедии, училишни, мислам, во секој случај не се големи, тоа се пристојни за нивната возраст, и USB од 8 гигабајти. Втората награда е две енциклопедии и USB од 8 гигабајти и третата е едно USB. На натпреварот учествуваат 23 општини од Македонија, односно по еден претставник од секоја општина, кој претходно победил на ваков натпревар организиран на локално ниво.